После 6 години на власт, иако владата не започна со изградба на ниту еден производен електроенергетски објект, конечно барем влезе во фаза на привршување на проектот ХЕЦ Света Петка, кој владата на СДСМ го проектираше, отпочна и го остави на наредната влада да го доврши. ХЕЦ Света Петка е проектирана годишно да произведува околу 6,6 гигават часа електрична енергија, која ќе влијае на стабилноста на електроенергетскиот систем на Република Македонија и ќе го поштеди елем од увоз на скапа интервентна струја од околу 6,5 милиони евра на годишно ниво. Сакаме да ја подсетиме јавноста дека ХЕЦ Света Петка е инвестиција на СДСМ, започната во 2004 година, изведувана според предвидената динамика до 2006, а требаше да биде завршена во март 2009 година. Изградбата касни 3,5 години и наместо за 34 месеци објектот се изгради дури за 70 месеци, што е скандалозно каснење од над 100%. Договорот кој го имаше државата беше клучна рака, со огромни пенали за изведувачот ако тој касни, но наместо да наплати пенали од изведувачот за каснење на градбата, ЕЛЕМ му доплати дополнителни десетина милиони евра. Да беше владата вистински посветена на енергетиката, ХЕЦ Света Петка ќе беше завршено во предвидениот рок во март 2009 година и со тоа до сега ќе се заштедеше нешто повеќе од 20 милиони евра за увоз на скапа струја која ќе беше добиена со работа на оваа хидроцентрала. Почитувани, изминатите 6 години, владата на Никола Груевски не отпочна и не инвестираше во изградба на ниту еден производен електроенергетски објект, и иако беа помпезно најувани и силно промовирани, целосно се застанати проектите како Чебрен, Галиште, Бошков мост, Луково поле и така натаму. Дополнително, проектот каскадни хидроцентрали на Вардарската долина, како дел од најголемата изборна лага во 2009 година, наречен 8 милиарди евра инвестиции, не е ниту во проектна фаза, а камоли да отпочне со градба. Покрај недостатокот од инвестиции, владата на Никола Груевски од крајно сомнителни причини ја пропушти најголемата гринфилд инвестиција не само во енергетиката, туку и воопшто во Македонија. Имено во 2006 година минатата влада на СДСМ ја остави завршен тендер на новата влада, која требаше само да го потпише договорот и со тоа во ТЕЦ Неготино ќе се инвестира преку 800 милиони евра. Истиот ќе станеше огромен производител на електрична енергија, сличен и рамен на РЕК Битола. Наместо тоа, владата на Груевски тендерот го поништи и објави нов, кој може да се смета за најкоруптивна и најсомнителна тендерска постапка во Македонија, која се закануваше да прерасне во меѓународен скандал. Се направи обид, ТЕЦ Неготино да се даде во форма во фирма со сомнителен капитал, а Македонија да се претвори во огромна пералница на пари, поради што загриженост ти кажа и повеќе странски амбасади, чии депеши беа објавени на Викиликс. Почитувани, доколку се реализира сите овие инвестиции, Македонија ќе имаше постабилен електроенергетски систем и немаше да биде толку голем зависник од увоз на скапа струја. Изминативе 6 години од владењето на ВМРО-ДПМН, Македонија увезе струја во вредност од над 1 милиарда евра, пари кои што може да останат овде во државата, доколку сами ја произведевме оваа струја, инвестирајќи во нови производни капацитети. Станавме земја зависник од увоз на скапа струја во интерес на најдоходовниот бизнис на фамилијата, а тоа е интервентниот увоз на скапа струја од странство. Сметката за ова комотно одесување на владата ќе платат сите граѓани на Република Македонија, а таа веќе почна да пристигнува. Регулаторната комисија за енергетика вторпат оваа година ја зголеми цената на електричната енергија, а според најавите ова зголемување нема да биде последно. Ако на тоа се додадат изголемувањата на цената на електричната енергија во изминатите 6 години, ќе се дојде до фрапантен податок дека струјата е двојно зголемена за 6 години. Покрај тоа имаме целосен недостаток на инвестиции во гасификацијата и други инфраструктурни објекти. Овој 6 годишен застој на инвестиции во инфраструктурата и енергетиката ја претвори Македонија во енергетски нестабилна држава и држава зависник од увоз на скапа енергија.